Скупска апелација ги отфрли жалбите на одбраната и ја потврди казната до животен затвор за обвинетите во случајот Монструм. Адвокатот Насер Рауфи вели дека не ја признаваат оваа одлука. Рауфи тврди дека изненаден кога специјалната обвинителка вели дека не примила барање од одбраната за случајот Монструм да се земе како приоритетен. Монтирањето на овој случај продолжува. Ова е повеќе од очигледно и понатаму има обструкции. Од специјалното обвинителство најавија дека секој што поседува докази треба да ги достави кај нив. Не знам зошто тие докази не беа доставени до специјалното обвинителство. Сомнежите се основани и во постапките што следат и оваа работа треба да се разјасни. Рауфи вели дека тие ќе се жалат и до Врховниот суд, министерот за правда Аднан Јашари. Вели дека одлуката на апелација е незначајна затоа што според него надлежен да одлучува за случајот Монструм е специјалната обвинителка Катица Јанева. Во услови кога врз основа на законот за специјално обвинителство надлежен за случаите кои произлегуваат од прислушуваните материјали е специјалното обвинителство. Не е важна ниту постапката, ниту одлуката на апелација. Тоа е законска обврска на специјалната обвинителка врз основа на одредени законски надлежности да постапува визави и за овој случај. Инаку на 12. април 2012 година на Смилковско езеро беа пронадени 5 убиени лица, од кои четворица беа што току дипломирани матуранти. За ова доживотна робија добија Алил Демири, Африм Исмаиловик, Агим Исмаиловик, Фейзи Азири, Хаки Азири и Сами Јута.